Во МРОДПМН е изненадено од изјавата на министерот за надворешни работи Бујар Османи дека за резолуцијата треба да се преговара од почеток, а не таа да биде наметната од една партија заради политички амбиции. Содржината произлегува од ставови дадени од научни институции. Нема зашто да се преговара. Може да се разговара за некои детали, но дали тука во собранието може да подготвиме нешто што е подготвено во Ману и Уким, вели Тимчо Муцунски. И навистина сум чуден, изненаден, со леснотијата со кој што поединци си дозволуваат да навредуваат став кој што треба да биде национален, кој што нема ништо спорно во неговата содржина и кој што треба да помогне во воспоставување на национални црвени линии и национална позиција. За разлика од Османи, вице-премиерот Артан Груби уверува дека Дуи ќе ја поддржи резолуцијата. Апсолутно дека ја подржувам и сметаме дека со методи од 19 век не може да се попречува процес во 2021 или 21 век и не може да се спори идентитет, јазик, култура, историја на нашите сограѓани македонци. Апсолутно се солидаризираме, секако дека ќе ја подржиме резолуцијата, да го хармонизираме текстот заеднички за да не наштети исто така на процесот и да не се става во дневна политичка агенда. Резолуцијата ќе биде доставена во собранието најдоцна до петок. Поддршка доби од владачката СДСМ и од помалите политички партии. Партиите на албанците се изјаснија воздржано за незиниот текст.